Капелата во Тетово, која започна да се гради пред речиси две години веднаш до православните гробишта, наместо денес да биде достојно место за испраќање на покојните, прерасна во депонија. Низ внатрешноста на објектот има куп ѓубре, измет на сите страни и се шири неподнослива смрдеа. Тетовските локални власти ги пробиваат сите рокови за изградба на капелата. Последното ветување на градоначалничката Теута Арифи, дадено на претпоследната седница на Советот, беше дека капелата ќе биде готова во септември, но овде на терен веќе одамна не се работи. И граѓаните реагираат дека сликата со капелата е срамна. Досега велат да имаа желба, властите 100 пати ќе ја завршеа. Тоа рекоа дека ќе се гради и почнаа да града, ама прекинаа, ама и кој еве. И сега зошто да се бера сега, да не зборим, јас сум мада стара, да зборим сега деца, ондека со проштење да права измети и 300 чуда, нели е срамота? На Тетово му фали капела, започната е, карабин, колку знам, подхитно треба, бидејќи Тетово се шири и потребно е. Власта треба да превземе да се изгради. За тоа стварно, за тие работи, на пример, мислим дека подобро ќе биде да се направи, ама од кога се збореше, што е проблемот, не знам. Иницијативата за изградба на капела е покрена советничката група на ВМРО-ДПМНЕ на седница на Тетовскиот совет пред повеќе од две години. Советниците ја изгласаа и одобрија околу 6 милиони денари во општинскиот буџет. Но наместо реализација на проектот, останаа само празните ветувања и рокови на локалните власти.